Адреналин, езерски мир, звукот на ветерот и брановите создаваат целина која можете да ја почувствувате само додека идрите. Во исто време ве активира физички, но и ве опушта. Само едрачите знаат за што зборувам. Кај нас овој спорт не е толку популарен, но има место каде да научите. Едно од нив е школата за едрење на штица во состав на извидничкиот камп во Охрид. Па веќе 22-23 години како постои, интересот од почетокот беше, да ви кажам, поголем во последниве години, интересот е намален. Дали млади ги привлекува некои адреналински спортови како што се возење скутери, скијање на води и нешто друго, тоа не би можел да ви кажам. Тоа веш ке ни вај полза. Не ви е потребна кој знае каква физичка подготвеност, еднодневна обука и можете да му се препуштите на езерото. Иако секој би помислил дека ветрот е непријател и тој ви го бутка едрото, сепак важи токму спротивното. Ветрот ти е пријател во овој случај, ти со негова помош правиш кејф, да кажам. Уживаш. Единствена неволја е доколку има невреме. Опремата е направена од материјал кој привлекува громови. А и ја нема во Македонија. Може ли да се заклучи дека ова е скап спорт? Да речеме дека е скап. Опремата се набавува од сегде надвор, значи буквално сегде. Значи ние претежно набавуваме од Грција, бидејќи тоа ни е најблиску и таму има најмногу опрема за едрење, бидејќи имаат и море. За почеток ви требаат максимум 200 до 300 евра. Во Македонија има малку едрачи, но изборот на езера каде може да идрите е на вистина тесен. Претежно повеќе ветер имаат Дојранско, Велешко и Охридско да се разбира, другите езера не се толку популярни. Како и во секој спорт, така и во едрењето, сепак постои некоја заднина на успехот покрај упорност и вежбањето. Чичко Перо е едрач повеќе од 35 години. Ние откри која е тајната на доброто едрење. Па добар ветер, гарантира добро едрење. Pensamento tão livre quanto o céu. Imagino barco de papel. Чувството кога пловите далеко од брегот не може да се опише со зборови. Треба да појдете во извиднички и да го почувствувате, да видите како е да се биде сенка на ветерот. Чимбалае тоа веќе ќе ни вај пауза.